Во средината на мај, од и до Пробиштип ќе се вози по современ и безбеден пат. Реконструкцијата на некогаш една од најлошите патни делници во регионот е при крај, изјави министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. И очекуваме да биде запазен рокот од страна на изведувачите. Ќе повторам, тоа е пат кој што беше во очајна, крајно лоша состојба за движење, дури и небезбеден за движење на граѓаните, но започна реконструкцијата, се работи за темелна реконструкција, не само за поставување на слој на асфалт, туку за темелно вадење на долниот слој на подлогата, која што беше целосно уништена поради многугодишното неодржување на тој пат. Од Министерството за транспорт и врски имаат плани за свлечиштата на патот Кочани — Македонска Каменица и со работа наскоро ќе се започне и таму. Работиме на проектирање за решавање на оваа косина. После завршувањето на таа проектна документација, ќе започнеме со санација на таа косина и на тој одрон, бидејќи во вакви временски услови, кога сѐ уште врнат обилни дождови, е доста критично да се започне со отстранување на одроните, заради тоа се проектира и ќе се примени најдобриот модел и начин за стабилизација на таа косина и на тој одрон. На овој начин, истокот, некогаш инфраструктурно најзапоставениот дел од регионот, денеска комплетно се реконструира. Во моментов се работи на изградба на експресните патишта од Штип кон Радовиш и Кочани, рехабилитиран е и превојот кон Берово, а се работи и на неколку други рехабилитации.